Во денешниот бекстејдж ке може да погледнете носталгично навраќање во минатото, што представувало бифето на Драмски театар за Диме Илиев. Тука се прави они најголеми, ајде како народски да кажам, ујдурми, заврзлами некои, тука немаше ден нешто да не се случи. Лозано сними спот за жена како ти. Еве ја приказната. Модното лудило продолжува и денес. Македонските креатори со светски инспирации. Лиди Гага сме тука некаде по темперамент. Со искрено срце и малку на лудничав памет, само ние храбрите го освојуваме светот. Приказна за четворица студенти кои својата музичка приказна ја започнале во соба број 313, во еден од студентските домови. И денес сме на Алфа, не пропуштајте!